14 дена е рокот кој им е даден на институциите да приложат листа од објекти, но јавен простор каде се истакнати символи поврзани со античката еленска историја, во кој спаѓа сонцето од Виргина. Од Генералниот секретаријат на владата за Телма информираа дека испратено барање до институциите во рокот 14 дена да направат попис на ваквите објекти по одлуката на владата за тоа донесена на почетокот на месецов. Инаку владата согласно договорот од Преспа до 12 август треба да го отстрани сонцето од Виргина од споменици и јавни згради инфраструктура. Во рокот 6 месеци од влегувањето во сила на спогодбата, втората страна ќе го преиспита статусот со спомениците, јавните згради и инфраструктурата на незината територија и доколку истите на кој било начин упатуваат на античката еленска историја и цивилизација, ќе преземе соодветни корективни действија со цел делотворно да го разгледа прашањето и да обезбеди почитување на таквото наследство. Сонцето од Виргина го има на спомениците во центарот на Скопје, на шахти на водовод, на подземна електрика, на плочници во Скопје и други градови во земјава, спортски сали и игралишта, а го има и на неколку општински знамиња и грбови. Највпечатливо сонце од Виргина беше тоа на тепихот на кабинетот на директорот на ЈП Водовод и канализација Скопје, кој по подпишувањето на договорот од Преспа од странето. Владата, освен список каде се користи символот сонцето од Виргина, побарала да и се достави информации за спомениците, јавните и други инфраструктурни објекти, чии имиња се дел од античката хелинска култура и цивилизација, во чија надлежност се тие и кој е носител на авторските права, доколку станува збор за уметнички дела.